Ова е второто меселе, пропис на вртење кон кибле од напред или со плечите при вршење нужда. Кој е прописот? Дали е харам, дали е дозволено, дали мекру, дали препорачливо? Све ќе се кажи сега овде со доказ. Значи не е дозволено вртење кон киблето од напред или со плечите при вршењето нужда на отворен простор, како на пример во Сахара. И немат пред тебе ништо. Не ставиш пред тебе ништо за да биде како препрека. Како што ставиме сутрата за намаз, на пример, сутрата што ставиме за намаз и ти кога си на отворен простор, си во Сахара. И сега имаш потреба за твоите нужди. И немаш ништо пред тебе. Тогаш е забрането да се обратиш кон киблето. Ако нешто имат пред тебе, на пример да велим има некоја како голем брд нешто или земја многу имат пред тебе. Или пак се ставит нешто како стап. Или пак се ставит животно. Конјот може да го ставиш пред. Например, тогаш нема проблем. Иако си во Сахара. Тамам? А све отворено е забрането. Е харам да се обратиш кон киблето за твоите нужди. Тамам? Бисмилlah. Мора да имат препрека. Без преграда. Заради хадисот на Ебу Ејуб ал-Ансари, радијаллаху та'ала, во кој стои дека веровесникот салаллаху алейхи ва салем рекол: кога сакате да извршите нужда, тогаш не насочувајте се и не завртувајте ги плечите кон киблето, туку завртете се источно или западно. Ова се зборуваат овде, пазите сега, зашто некој мој да велит ке се вртам јас источно или западно. Овде се зборуваат за Медина, источно или западно. Тие треба да се вртет. Тамам? Кај другите места треба да се види во која страна е киблето. Зашто може да ќе имат потреба ти да се вртиш кон север или кон југ. Ме разбираш? Овде се гледат во која страна е киблето и во кое место живееш ти. За овде збори пратеникот салаллаху алейхи ва салем за Медина. За Медина тие не треба да се обратат кон киблето, но треба да се источат или да одат кон западот да се вртат. Тамам? Свативте? Значи кога Ебу Ејуб збори сега за кога тие отишле во Шам и најдое, што велит? Најдовме на клозети изградени према киблето. Па ги избегнувавме и баравме прошка од Аллах. Значи, што вели се ги избегнуваме, значи се обидевме колку што да не се обратниме директно кон киблето. Овде се однесува за отворено место, како за Сахара. Сега, ќе продолжи и ќе кажеш вид, кој е прописот ако сме во куќи, например, заградени места, што не е отворено место. Сега ќе кажеш вид за тоа. Значи, ова е доказот. Зашто е дозволено? Затоа што Ибн Омар го виде на пратеникот салаллаху алейхи ва салем. Значи во заградени места, во куќа или е дозволено, затоа што пратеникот салаллаху алейхи ва салем го виде Ибн Омар така беше обратен. Беше кон киблата, затоа што беше заградено место и не е отворено и нема проблем. Тамам? Ова е јак доказ. Например, си во отворено место, сека на пат. Видиш што направи Ибн Омар? Значи, слезе од камилата и ја остави камилата пред него, кон киблата, и после заврши своја нужда. Сепак е подобро, вели, да се избегнува тоа. Ти градиш куќа сега. Градиш згради. Немој да направиш, значи, да го направиш вецето кон страната на киблето. Додека имаш тоа е могушност и можност имаш, сега немој да ја свртиш кон киблето, иако е во заградено место. А додека веќе е било тоа од порано градено, сега не значи да одиш да ја рушиш и после да ја правиш ново веце или да градиш нешто ново, затоа што сега е овде ги губиш парите и правиш исраф. Значи без везе, нема потреба. А додека ја градиш нова, немој да ја направиш кон киблето. Јасно?